Изградбата на минар е високо 32 метри. Цели 3 години се турка под превезот на проектот за реставрација и конзервација на Алипашината джамија, а надлежните институции се уште си ја префрлаат одговорноста едни на други. Ингеренции за постапување по овој предмет има и Управата за заштита на културно наследство, а не само Министерството за транспорт и врски или Државниот градежен инспекторат Вели Сугарески, кој сепак, кога станува збор за изграда на минарето, се обиде да го амнестира ресорот кој тој го води. Дозвола за градба на минарето, ви кажа ви, значи таа ситуација треба да испита и Управата за културно наследство. Не само Министерството и не само инспекторатот. Вие во кој дел можете да делувате? Ние можеме да делуваме во смисла на да укажеме, да побараме од инспекторатот кои надлежности ги има и да постапи по нив. До сега не сте побарале? Побарано е за сите предмети. Видете, јас сакам да кажам дека инспекторатот мора да постапи се што е надворот од градбата што е дозволена. И тука сум многу јасен за таа работа. Така да немаш, сега ако треба ние да подсетуваме институциите својата работа да е работа, тоа е веќе друг проблем. И додека надлежните обезглавени не знаат кој крај да го фатат, и одреганското здружение Совест на неодредено време го одложуваат за утре најавениот масовен протест. Ваквиот развој на настаните се должи на реакцијата на институциите и нивното конечно прифаќање на одговорноста, стои во сообштението кое го испратија посредбата со ВД градоначалникот. Мој став е дека протестот треба да биде последна инстанца пред било каква друга солуција на решавање на проблемот со градбата на минарето. Од Сдружението на граѓани Совест информираа дека за во среда во Скопје била закажана средба со премиерот, до кој предходно се обратиле. Тогаш Заев, според тврденијата на Совест, ги уверувал дека тоа што се градело на Али Пашина не било минарето.